Почитувани, добро ни дојдовте во најновото издание на емисијата Спортодром со Мики. Издание број 1010, или во превод 1010. Така велат бројките, а бројките се всушност сето оно што не поврзува со спортот. Денеска ќе проговориме за фудбалот, за кошарката, за фуцалот, за ракометот, за се оно што е интересно. И секаде онаму каде што настапувале нашите спортисти, спортски колективи, без разлика дали станува збор за настапи на општинско, локално, регионално, национално ниво или надвор од границите на нашата земја, а нема да изостане ниту оној дел од емисијата, она рубрика посветена на петте најјаки европски фудбалски лиги, почнувајќи тука од англиската, германската, италијанската, шпанската и француската. Значи, оние топ 5 лиги, комплет резултати и табели. И сега можеме да почнеме со фудбалот. ГФК Тиквеш, три контролни средби, на сите три даде по 2 гола, сите три ги доби. Барем јас, колко што знам, се беа три, сега, Детонит Плачковица, Кожув и Пелистер, изминатија викенд. Колку подготвени ќе влеземе во оно што се вика продолжение на првата македонска фудбалска лига, ќе видиме за 7 дена. Тоа значи, наредниот викенд продолжуваат возбудувањата на фудбалските терени. Бубамарата повторно ќе се тркала, трибините повторно ќе се полнат, Лозари, предпоставувам, подготвуваат нешто интересно, бидејќи наредниот викенд на отварањето на пролетниот дел од сезоната во Кавадарци доаѓа есенскиот шампион Струга, Трим Лум. Значи вака, 19 февруари, паровите за 19-тото коло, Македонија Джорджа Академија Пандев, Брегалница Штип Скопје, Победа Работнички, Шкупиш Кендија, Слободен е Силекс, а Тиквеш на градскиот стадион во Кавадарци го пречекуваат тимот на Струга Трим Лум. Да се подсетиме и како изгледа табелата во првата македонска фудбалска лига. Струга прва 37, 34 имаш купи. Шкендија 28, Тиквеш и Силекс по 26. Ќе биде значи многу интересно со оглед на фактот што на некој начин ова ќе биде дерби. Па со евентуален триумф можност нашите фудбалери да се одлепат од петопласираниот Силекс. Брегалница 27, Македонија Джорче 20, Работнички 18, Победа 13, Пандев 12, Скопје 11. Ако не се лажам, ако добро ме служи меморијата, во наредното 20 околу Тиквешки му гостува на Скопје. Ама тоа веќе говориме за 26 февруари. Втора македонска фудбалска лига, редовното 16-то коло ќе се одигра во сабота, 18 февруари. Пелистер Кожув, Гостивар Пешчево, Вардар Аресими, Тетекс Охрид, Слобода Виница Борец, Воска Караварман, Беса Саса и Беласица Детонит. Оно што е интересно, бога ми ова полусезона ќе биде интересно за кавадарчани, ќе ги следат настапите на Саса и на Борец. Голем дел кавадаречки деца во екипите на Саса и на Борец. Плюс Саса, знаете, ја води нашиот Лјупчо Димитковски. Табелата во втората лига изгледа вака. Гостивар има 37, Вардар има 36.
следува Воска со 34, Пелистер со 30, 29 има Плачковица, Охрид има 26. Борбата за врвот запира тука. Следуваат Беса 21, Аресими Беласица и Караорман по 20, 17 Кожув, Пешчево, Локомотива Пешчево 14, Саса има 13, Слогавиница 10, Тетек 7, Борец без бодови. Е, сега вака. Викендов, што помина, продолжија над преварите во првата и втората македонска футсал лига. Прва футсал лига на програмата беше 14-то коло. Еве ги резултатите. Кеги Моби, Црна река, 7-1. Лош почеток за нашиот првлигаш. Шкупи Карадаку, 6-7. Железарец Армен Байрами, 2-5. Денес играат КМФ Проект и Ювентус Серава, а се одигри над преварот помеѓу Енхалон и Форца. 6-5 славеше Енхалон. Нека не ве буни табелата, на табелата пишува Форца Енхалон, меѓутоа Енхалон беше домакин, Форца гостин, 6-5 славеше Енхалон. Еве како изгледа табелата, но јас се дрзнав и веќе ги внесов бодовите на Проект во дуелот со Ювентус Серава. Така да, доколку Проект, КМФ Проект слави против Ювентус Серава, табелата ќе изгледа вака. Проект има 39, Армен Байрами 39. 30 имаш купи. Ако КМФ Проект не го собладат тимот на Ювентус Серава, ако загуби да речеме, ќе има 36. Ако одигра нерешено, ќе има 37. Така да, сега да ви биде јасно. Шкупи е трет со 30, Кеги Моби 21, Карадако 20, Железарец 14, Ювентус Серава 12, Црна река 11, Енхалон 10 и Форца само 7 бодови. Во втората македонска футсал лига, и таа на некој начин е интересна за нас, со оглед на фактот што есенски шампион беше екипата на КМФ Клими. Нашите момци, за жал, не успеа да го повторат подвигот од купот. Именно пред неколку дена во купот, Клими славеше на гостувањето кај Бутел со 2-1. Овој пат, во рамките на 11-тото коло, Клими на гостувањето кај Бутел загуби со 3-1. А токму Клими и Бутел се двете екипи кои што ќе водат мртва трка за шампионската титула во втората лига и влезе во првата лига. И веќе табелата која ќе ја погледнеме малку подоцна, ќе ви стане јасно зошто е тоа така. Осогово Шкендија 10-3, Мал Ајакс Овче Поле 3-4, рековме Бутел Клими 3-1, Црешево Топче ССК не се одигра, бидејќи знаете Црешово Топче се откажа од надпреварувањето. Се Универзити беше слободен. Е, сега на табелата, гледате Бутел 24, Клими 24. Клими веќе не се лидери. Сега Бутел е лидер. 19 бода има Осогово, 15 Мал Ајакс, Овче Поле 13, Се Универзити 12, 10 има Шкендија, Кораби 8, Конзули 4, Црешево Топче и ССК засега се без бодови, бидејќи навистина не знам дали ќе му се рачунаат службените бодови на ССК против Црешево Топче. Немаме, за жал, Футсал Федерацијата не ги ажурира информациите, нема од каде да ги добиваме онака во детали, прецизно, концизно и така натаму, и така натаму. Сигурно забележавте, Конзули и Кораби не го, мислам, доправо треба да го одиграт нивниот надпревар, за жал, немам информација за тој резултат. Доста ви е фудбал. Ај, Ракомет се. Ракомет, машка Ракомет на Суперлига, стартува плейоф и плейаут групите. Во она плейоф група, еве ги резултатите. Тиквеш Алкалоид 31-31. Бутел Еврофарм Пелистер 23-27.
Vardar i Pronet igraat вечерва, а Еврофарм Пелистер 2 среде Битола загуби од Охрид 23-26. И еве сега како изгледа табелата. Еврофарм Пелистер води со 6 бода, Вардар има 3, меѓутоа Вардар има надправа помалку. Алкалоид има 3, Охрид има 3, 2 има Пролет, Тиквеш, Еврофарм Пелистер 2 и Бутел има по 1 бод. Е сега, првен ќе кажам неколку збора за надпреварот ГРК Тиквеш Алкалоид. Прва добра работа. Лозари се вратија на трибина. Вчера направија извонредна атмосфера во спортската сала Јасмин. Да почувствуваат малци и играчите, кога играчите го почувствуваат тоа, изгинаа на терен. Имавме водство на неколку пати од 4 гола, па паднавме, па му дозволивме на противникот тој да победе со 3 гола, па се враќавме и такви ми ти работи. Меѓутоа, што се случи во последната минута? Гол за гол. Резултатска клацкалка. И тоа гол од центар на празен гол, гол од центар на празен гол. И обратно, и обратно. И што се случи? Се случи да при резултат 31-30 за Алкалоид, Алкалоид ја загуби топката. 10 секунди останаа до крај. Тајмаут вика Брестовец. На тајмаутот, барем оние што беа дома и го гледаа над преварот преку малите екрани, преку телевизорите, сигурно го слушаа Брестовец како подели совети, бековската линија да развлече, да расшири, за да се отвори простор за нашите крила. Е, сега. Вели, ке нападнете, кога ке ви дојде вториот играч, отвори на страна, додај на крило и така натам и така. Меѓутоа, гостите од Скопје како да ја прочита таа тактика, меѓутоа, во читањето направија една катастрофална грешка. Го заборавија Страхиња Симич. Алфа и Омега кај ГРК Тиквеш. Ако го Страхиња виде дупка во одбраната, малце поголема дупка, бајаджи вака, едноставно брзо влезе, постигна гол, изравни на 37-37, имаше уште 3-4 секунди, ломонот на гостите брзо исвали топка до центарот, Марковски, ако не се лажам, ако добро гледав, не ги носам на очарите, ама гледав, ја исвали топката на празен гол, за среќа наша, топката удри во пречката и не влезе во гол. И остана 31-31. Мацо Велков, цар меѓу стативите, какви зицери му фаќаше, немам зборови. А Симич, тука не треба повеќе ни да говориме. Христијан Атанасовски, новиот пикер во редовите на ГРК Тиквеш, одличен. Имаше некои грешки, меѓутоа со сето тоа што го направи, како за прв надправ, Стефановиќ не можеше да им помогне на своите соиграчи, има лекарски зафат, така да одлично засилување и одлична проценка на Брестовац на позицијата пивот, кај што уште го имаме и Ристо Кардов, не. Е, сега што друго да ви кажам? Да ви кажам дека имаше и гужви, судиите знаја често пати да се удвараат кај селекторот Лазаров и неговите просечни ракометарчиња. Значи, просечни. Нам никој не е крив што го утепавме нивниот голман. Значи, шутни во голман, шутни во голман, шут... Го разбранивме, го утепавме нивниот голман. Меѓутоа, еден спорен момент. Шутот крилна позиција. Затворена го. Нема каде да помине топката, бидејќи Маријан Велков одлично ја затвори првата статива. И замислете, директен удар во глава. Шлак.
Не е обид за над глава па да го удри во чело, или не е обид лево-десно па да го закачи по уше, директно во глава. Настанува гужва, хаос. Зошто? Затоа што судиите, прво, требаше веднаш да се фатат за црвениот картон, нека ги прочитаат малце правилата, а не да гледаат слики од тетоважи за да се истетовираат што повеќе и повеќе. Значи може да ги гледаат и правилата и светските правенца, може да му се јават на Начевски и Николов да ги прашаат за совет, што е, како е, може да гледаат како тие судат и широм Европа, широм светот и не европски и на светски во Лига на шампиони и да научат нешто. Меѓутоа што се случи? Само две минути. А вамо скокна играчето двете клупи, се фатија за гуша, се фатија за врат. Чире Лазаров демек разделува. А знаеме дека повеќе за неговите, отколку за крвдаречките ракомета. Имаше неколку такви сумнителни ситуации. За иста ситуација кај нас е склучување во родовите на алкоголит, ништо. Морам да кажам, ми потврлија голем дел од оние репрезентативци, покажаа дека во клубот не може да играат, а камали во репрезентацијата. Каков Серафимов, какви бакрачи. Значи, да не се залажуваме. Нашиот, Семката, го измислил ракометот за Серафимов. Одлична партија на Джонов, тука немам зборови. Меѓутоа, се што прави Джонов, прави ракометарски. Тука, и тука немам зборови. За разлика од тоа, Георгиевски и Митев. Абе, како да гледам, ученици од трета година средно на класно првенство како играат. По 7, по 8 чекори даваат, паѓаат. Тоа со паѓањето име школа од стручниот штаб. Демек, ти си низок. Не можат да те фатат, ако осетиш рака на врат, викај, о, глуми и такми. Значи, може би беа меѓу поефикасните бардовите на Калуит, меѓу тоа разочара. Не е тоа тоа. Значи, ги немаат оние основни ракометни познавања, како што реков за Джонов. Е, сега, Костадин Петров на пикерската позиција, тој е веќе 30 годишен, така да знае што треба и како треба, меѓутоа не добиваше топки, бидејќи како што кажа самиот Кире, Алкалоид си игра приватен ракомет. Фани топка, шутни си, фани топка, шутни си, фани топка, влези. Е, сега има некои нови дечки во редовите на Алкалоид, меѓутоа мене ме многу криво што Југослав Костовски, еден мој така наречен колега, тој што го коментираше над преварот, се утепа фалејќи младите од Алколит, младите од Алколит, а во игра на надпреварот имаше и многу млади од редовите на ГРК Тиквеш. Тука беше Кондев, тука е Коцев, тука е Семката, тука е Стефан Милков едно време влезе во игра. Да, го спомнаа дека е младински кадетски репрезентативец. Меѓу тоа, ако за овие другите велиш дека се иднина на македонскиот ракомет, па кажи и за овие, што ме репрезентативе, значи заслужи. Ама, тоа е тоа. Нема да ве подсетам, само ќе ви речам, провелете со каква парола им излегува комити на ракометарите на Алкалоид. Пораката се однесува и за ракометарите, и за селекторот, и за управата на Алкалоид. Јас ништо нема да говорам, ќе ви речам само погледнете пораката. Ја има по социјални мрежи, по јутуби и таквите работи. Машка ракометна Суперлига Плей-аут. Скопје Струга 38-32. Прилеп Радовиш 35-26. Експлозивно издание на Прилепчани. Јуниор Кисела Вода Куманово 20-21. И сега, во Неготино, Вардар Неготино, Голден Арт Кала 7 25-23. Прва звезда на надпреварот, Петар Ангелов. Тиви. Легендата на кавадаричкиот и македонскиот ракомет. Беше и на клупата, беше терен, ем голман,
ем тренер, ем двете работи добро си ги заврши, ем си прибележи нови, односто први бодови во плей-аут групата. Навистина не ми е јасно и на страната на федерацијата не можам да разберам зошто, што и како. Кој пренесе еден бод? Варда, Неготин или Куманово? Не ми е јасно. Некаде ќе видите Варда, некаде ќе видите Куманово. Некаде ви објаснува дека во подобриот дуел меѓу овие две екипи Вардар е подобар. И ги тоа, очигледно, тоа не се правила кои што важат. Ке се реши тоа по брза постапка, предпоставам. А еве како изгледа табелата во плей-аут групата по првото коло. Прилеп и Скопје имаат по 5 бода. Куманово 4, Вардар Неготино, КЛ 7 и Струга имаат по 3, Радовиш има 1, Јуниор Кисела Вода е без бодови. Е, сега да кажам дека дамите првото коло ќе го одиграат на 12 март од плей-оф и плей-оф групата, значи 12 март закажани. И сега, ај сега да видиме што се случува во кошарката. Меѓутоа, кошарката нема да почнам со клубската, ќе почнам со репрезентативната. Македонија одигра две квалификациски средби. Во првата славевме со еден кош на гости кај Босна и дигнатме бунт, револуција на Балканот. Што знам, како да сме го победиле, светскиот шампион, како да сме го победиле, дрим тимот на Соединените Американски држави. А сме ја совладале Босна и тоа минимално. Уредно. Не ми беше сватлив изборот на поедини кошаркарки. Упорно. Димитријевич, поима немам зашто ја земаме. И таа како брати, топката ја води вака. И сега тоа е проблем кај татко им Нивен, што не ги научи дека топка вака не смее да се води. Меѓутоа затоа што се деца на познат татко, ни му се прогледува ни зрак. Евак, или ни спрсти, како сакате. Алексовска. Начевска. Па кога веќе селектори ја зеде Начевска, поарно земја Мила Чолчевска. Мила Чолчевска е, што знам, Леброн Джим за Начевска. Нема тука дилеми. Пуштете, видете, па после ќе правиме муабет. Во саботата гледав еден многу интересен натпревар во Кавадарци. Јан Борш купи. Знаете ли колку квалитетни кошаркарки има? И во двете екипи. Значи, во екипата на Јан Бор има три кошаркарки за кои што србите би рекле се отимаат, се грабаат кој да ги доведе во своите редови. Миткова, Бошкова, Тодорова. А замислете, никој не ги взима во репрезентација. Сите ги сакат во клубот, а во репрезентацијата никој не ги взима. Не ми се јасно. Апсолутно не ми се јасно. Тоа што го рекол Чолчевска е Леброн Джеймс за Начевска, Лиле Миткова е Леброн Джеймс за шо знам. И за Димитријевич, и за Алексовска. И второ прашање. Во моментов, според мене, душа ми треба, нека ми простат другите, почнувајќи од ветеранката Јелена Антич. Цеца Димова е најдобрата кошаркарка во моментово Македонија. И ние упорно ја држиме да ја грее клупата. Па јас да сум како Цеца, тренерката вака, ќе ја фрлам и ќе ја речам не играме се. Не можете би вие Цеца да ја споредувате со некои си таму кои што демек играат во Шпанија, во Грција, во Турција и ајде со нив ќе играме. Помина времето бе, на Стојановска. Помина времето на Нена. Нивнето време заврши. Сега Цеца ако не собира искуство, да има искуство, меѓутоа сега ако не се кали да стане врвен кошаркар, кога? Загубивме од Белгија. Загубивме. Очекувано. Белгија е 6 класи поарно од нашите.
Меѓуто, дали видовте како играат белгијанките? Додадат топка, примат топка и нема сега што да правам јас со топка. Како прима, одма се дава настрана. У стило што побрзо да се ослободат од топка. А акциите што ги прават, секоја чест. И затоа Белгија каде пред нашите. Значи, седнете маце, погледнете ги снимките, послушајте што говорат, не мора да го прифатите моето. Меѓутоа, послушајте што ви говорат луѓето. Послушајте што ви укажуваат. Пробајте да ги послушате, пробајте да го употребите тоа што ви кажуваат од страна. Предпоставам дека ви кажуваат разноразни тренери, стручни советници, поранешни кошаркари, кошаркарки. Слушнете го нивното мисли и проверете, легнете и речете, чека бе да видам во вака, бива ли? А, бива, може. Не мора да играат кошарка во Бадел, во Вардар, во Шкупи или во Баскет Камп. Има добри кошаркарки во Струга, и во Куманово, и во Битола, и во Кочани, и во Свети Николе, и во Кавадарци. Значи, кога селектор со екипата доаѓа да игра надпрева во Кавадарци, абе не го гледа само твојот тим. Кога знаеш дека секако ќе тепаш. Гледа ги кошаркарките од другата екипа. Прва македонска машка кошаркарска лига. 15 кол. Евроникел, ТФТ, 69-73. И после, зошто немаме публика у сала. Е, заради ова. Работнички гостивар. 98-63. Се враќа работнички во игра. Чаир Кожув 79-86. Струмица Пелистер 77-101. Куманово Феникс 73-68. ФМП и МЗТ играат вечер. Еве како изгледа табелата. 27 Пелистер, 26 МЗТ надпрема понадолго. ТФТ има 25, по 24 имаат Феникс, Евроникел и Гостивар. 23 има Работнички, 22 има Кожув. Куманово 19, Чаир 18, 17, ФМП 17, Струмица. Значи, првите 8 ќе разигруваат Пелистер, МЗТ, ТФТ, Феникс, Евроникел, Гостивар, Работнички, Кожув. Меѓутоа, трета, четврта позиција е многу битна. Носи предност на домашен терен. Позиција број 5 од 8. Нема предност на домашен терен. Така да, мора да се внимава што се прави. Следно коло, простате ми ако грешам, гостуваме на Кожух. Добро. И да ви кажам дека овој викенд нема да има првенствена кошака, меѓутоа ќе има куп кошака. Се игра купот на Македонија. Ако мене добро ме служи меморијата, ако не сгрешам, значи купот игра наредниот викенд во како ќе ме дое тоа четвртфиналето Пелистер Евроникел. Прва лига жени заради репрезентацијата и заради купот наредниот викенд, редовното коло мене ми чини 11-то, дури на 25 февруари. А тогаш Пробаскет го пречекува тимот на МЗТ. Меѓутоа, прва лига жени, група Б, 14-то коло. Оно интересниот надпревар, Јан Бор Шкупи, 61-66. Куманово Пелистер 68-41, Гостивар Поникова 40-57, Маринија Спорт Тим 47-42, Патриот беше слободен. Сега на табелата води Шкупи со 24 бода, Патриот има 23, Шкупи има надпревар повеќе, оно што треба да го отпаузира, 9 екипи, една секогаш е одмора, Патриот и Јамбор веќе паузира, Шкупи не. Јамбор е на третото место со 20, Поникви има 19, Гостивар и Пелистер 18, Куманово 17, Ринија 14, Спортим неготвен е последен со 12 бодови.
Што се случи на надпреварот, Јан Бор шкупи. Одлично отворивме, имавме 7-8 коша разлика, се вратија гостинките, ние одржувавме колку толку таа нека предност од 2 до 5 коша. И ја тоа во последната четвртина паднавме, гостинките дори има и предност од двоцифрена. Зошто паднавме? Бака ќе ви кажа. Љубица Бошко, најефикасна на надпреварот. 23 коша во Јамбор. 23 коша. 14 скока. И 9 украдени топки. За малку трипл дабл. Лиля Миткова. За малку квадрипл дабл. 22 коша, 11 скока, 8 украдени, 8 асистенци. И толку. И сега шо правим? Со две кошаркарки не можете да победите колку и да сакате. Анастасија Тодорова повредена, играше, стискаше, заби, гризеше. Колку можеше да помогне, толку. Меѓутоа, фали уште една-две во ротација, како од калибарот на Миткова, на Бошкова, на Тодорова. Уште една-две во ротација, нема кој ќе не победа. Да имаме некои квалитетни. Што знам, например, Чолчовска да е во Јамбор, и уште една, што викаме, ние ќе биде джан. Наспротивната страна, значи само Бошкова и Миткова беа двоцифрени, и толку уште 2-3 кошаркарки блегоа во игра, меѓутоа недоволно квалитетни. На спротивната страна имаше 3 двоцифрени кошаркарки, меѓутоа многу поголем број на изгубени топки, многу помал број на скокови, така ми требате. И уствари тука некаде бевме со скоковите. Што е тука? Одиме натаму. Не им цутат розите на девојките оваа година. Ето е Пробаскет во првата лига, убедливо последен, без победа. Јан Бор се држи уште на третата позиција, висока, во втората лига, меѓутоа, во првата Б, всушност. Меѓутоа, сакаме ние сегаш повеќе. Тоа е што се однесува до фудбалот, ракометот, кошарката, футсалот и така натаму, и така натаму. Ајде да видиме што се случуваше на меѓународна сцена на фудбалските полиња. Англиска премиер лига, 23-то коло. Еве ги резултатите. Вескем Челзи 1-1. Фулам Нотингем 2-0. Арсенал Брентфорд Кикс 1-1. Кристал Палас Брайтон 1-1. Лестер Тотингем 4-1. Катастрофа на Тотингем. Саутемптон Вулверхемптон 1-2. Кет у 2. Бурнем од Ньюкасл 1-1, Лидс Манчестер Юнайтед 0-2, Гарначо и Рашфорд во финишот. Сити Астон Вила 3-1, денес играат Ливерпул и Евертон. Еве како изгледа табелата, вие ќе ја гледате цела, јас ќе ви кажам само оние први пет и последни пет. Арсенал води 51 бод, само 3 повеќе од вториот Сити. Меѓутоа Юнайтед е трет со 46. Тоа значи 5 бода зад Арсенал и 2 бода зад Сити. Е сега, во однос на Юнайтед, Сити има надпревар помалку, а Арсенал има 2 помалку. Односно, Сити има надпревар повеќе од Арсенал. Чисто да знаете колку е, каква е разликата. Значи, Манчестер Юнайтед трет со 46, Ньюкасл има 47, Тотенхем 39. Е, сега интересно е на дното. Саутемптон 15. Бурнемут 18, колку што има и Евертон. Евертон денес има шанса да доколку изненади како минатото коло под водство на новиот шеф на стручниот штаб Шон Дајч. Нели минатото коло го совлада Арсенал, сега му гостуваат на Ливерпул. Ке видиме. 19 бода има Лидс, 20 има Вестхем.
според мене лично, Вескем и Евертон не има тука местото, меѓутоа такво е како е во моментов. Германска Бундеслига 20-то коло. Резултати: Байер Мюнхен Бохум очекувани 3-0. Фрајбург Штутгарт очекувани 2-1. Майнц Аугсбург 3-1. Хофенхайм Байер Леверкузен 1-3. Вердер Борусија Дортмунд очекувани 0-2. Лајпциг Унион Берлин изненадување 1-2. Меѓутоа со играта во оваа сезона не изненадување што Унион Берлин не само што не изненадување што славеше против Лајпциг, туку и е втор на табелата. Херта Борусија Менхен Гладбах изненадување 4-1. И Келн Айнтрахт Франкфурт изненадување 3-0. Шалке Волсбург 0-0. Байер Мюнхен 43, Борусија Дортмунд 42. Унион Берлин 42, Борусија Дортмунд 40. Во 3 бода 3 екипи. Фрајбург има 37, 36 Лајпциг, Айнтрахт има 35. На дното на табелата. Шалке 12. Штутгарт 16, Херта 17, Бохум и Хофенхајм по 19. Италијанско калчо, 22 коло, Милан Торино одвај 1-0, или едвам 1-0. Емполи Специја 2-2, Лече Рома Кикс 1-1, Лацио Аталанта 0-2, Удинезе Сасуоло 2-2, Болонја Монца 0-1, Јувентус Фиорентина 1-0, Наполи Кремонезе 3-0, Верона Салернитана, Сандорија Интер играат денес. Нашиот Диамант постигна гол за Наполи, чисто да се знае, а Наполи е прв на табелата со 59 бодови. 16 повеќе од вториот Интер, кој има 43. И тоа Интер има можност вечерва да го намали тоа, бидејќи гостува на Сампдорија. Аталанта, Рома и Милан имаат по 41, Лацио 39. Тука е цртата. На дното на табелата, Кремонезе 8, Сампдорија 10, Верона 14, 19 Специја, Салернитана 21. Шпанска примера, таму се играше 21 коло, Кадис Джирона 2-0, Алмерија Бетис 2-3, Севиља Мајорка 2-0, тргнаа овие, Валенсија Атлетик Билбао 1-2, пропаѓаат упорно овие, за лилјаците мислам, за Валенсија, Гетафе Рајо 1-1, Селта Атлетико Мадрид 0-1, Валјадолидо Сасуна 0-0, Вилјареал Барса 0-1. Вечер Еспањол Реал Соседад, а Реал Мадрид и Лече, мене ми чини у среда или у четврток. Реал Мадрид имаше настап на клубското светско првенство, каде стана клубски светски првак. Не зборам повеќе, сите гледате, сите знаете. Еве како изгледа табелата. 56 бода Барса, 45 Реал. Но Реал треба доправо да игра со Елче. Значи може да бидат 8. Реал Соседад е трет со 39, Атлетико Мадрид 38, 34 има Бетис, Рајо Великанов 33, 32 Билбао, 37 Вилјареал, 38 Сасуна, така нато и така нато. На дното на табелата Елче 9, Гетафе 19, Валенсија 20, Еспањол 21, Кадиз и Алмерија по 22, Селта 23. И остана уште Француската Лига 1, таму се играше 23-то коло. Ница Ајачио 3-0. Монако Пари Сен-Жермен 3-1. Очигледно пукна тиквата на паркот на Принчевите. Клермон Марсеј 0-2, Тулуз Рен 3-1, Монпелје Брест 3-0, Лил Страсбур 2-0, Реймс Троја 4-0, Нанта Лориен 1-0, Лион Ленс во дербито 2-1 и Анже Оксер 1-1, овеше дерби на дното.
на табелата се уште води ПСЖ со 54 бода, пред Марсеј кој има сега само 5 помалку, 49, Монако 47, Ленс 46, Лил 47, Рен 40. На дното на табелата Анже 10, Оксер 15, а Ячи и Страсбур по 18, Троја 19, 20, Брест. И сега што да ви кажам? Стартува фудбалот наредниот викенд. Во Кавадарци тикве струга 3 милиони. Следете ги настапите во втората македонска фудбалска лига на Борец и Саса. Многу кавадарички деца ги бранат боите на овие два клуба. Футсал ќе има. Ракомет ќе има. Мене ми се чини гостуваме кај Пролет. Кошарка ќе нема. У ствари ќе има, ама куп. Значи, Пелистер, Евроника. Четвртфинални дуели, мажи, полуфинални жени. Епа тоа е. Се оно што друго ќе биде интересно и што можеме да го споделиме со вас, ќе го сториме тоа, ќе ги следиме сите настапи, ќе бидеме на секаде на спортските терени, а вие, драги мои, останете им во добро здравје, во добра мисла. Благодарам за вниманието и се надам ќе уживате во програмските содржини на КТВ телевизија. Oh.